Добар ден! Ова е демо за Modlix, софтвер за финансиско планирање и менеджмент репортинг. Јас сум Благој Хамамџиев. Зошто да го користите Modlix? Modlix ви помага ефикасно да го менеджирате вашиот бизнис, да ја подобрите неговата профитабилност и да обезбедите финансиски средства за негов континуиран раст. Како го прави тоа Modlix? Чекор број 1. Финансиско планирање. Автоматски генерирајте месечни и годишни буџети за едноставно поставување на таргети за сите вработени во компанијата и за обезбедување финансиски средства за раст, без разлика дали се тоа кредити, инвестиции или друг тип на финансирање. Чекор број 2. Месечен репортинг. Автоматски следете ја реализацијата во споредба со план и во споредба со претходни периоди, за да можете да носите одлуки поддржани со факти. Чекор број 3. Профитабилност, кешфлоу и многу други индикатори, консолидирано на ниво на цела групација или детално по организациона единица. Дали е тоа поддружница, оддел, бизнис линии, региони, проекти, продавници, како и да го менеджирате вашиот бизнис. Следете го неговиот перформанс и носете одлуки врз основа на факти, детално по поддружница или консолидирано за целата компанија. Меѓутоа, доволно теорија. Да видиме како се прави сево ова во Modlix во следните 5 до 10 минути. Ова е Modlix. Првиот чекор во целиот процес е внесот на податоци за минати години. Тоа се прави со едноставен аплод на бруто биланс во CSV файл формат, кој што е достапен во секој сметководствен софтвер во Македонија. Да видиме како се прави тоа во Modlix. Доаѓаме тука, кликнуваме на Integrations, CSV Import и го селектираме фајлот на бруто билансот. Кликаме импорт. Следниот чекор треба да дефинираме за кој период се однесува овој бруто биланс. Во овој случај, јас прво ќе аплодирам бруто биланс за 2023 година на годишно ниво. Кликаме Next. И во последниот чекор ги мапираме контата на бруто билансот со Modlix. Односно, името на контото, бројот на контото, салдото должи и салдото побарува. Толку. Кликаме Next и веќе податоците од бруто билансот за 2023 година се внесени во Modlix. Сега ќе го направиме истиот процес, каде што ќе го внесеме бруто билансот за 2024 година. Импортираме фајлот, одбираме период 2024 година, Next и ги мапираме контата повторно. Назив на конто, број на конто, салдото должи, вкупното должи и вкупно салдо побарува. Кликаме Next. И веќе податоците за претходните 2 години ни се внесени во Modlix. Резултатот е биланс на успех, кешфлоу стейтмент и биланс на состојба за 2023 и 2024 година автоматски калкулирани од аплодот. Подготовка на буџет и финансиски план за следните 5 години. Автоматски генериран врз основ на податоците од претходните години и очекуваниот раст во иднината. Да видиме како се прави тоа во Modlix. Доаѓаме во Modlix, кликаме тука на Settings. И Set Automatic Forecasting. Треба да дефинираме неколку параметри. Прво, врз основа на кој податоци од минатото ќе го креираме финансискиот план. Дали врз основа на месечни податоци или годишни. Бидејќи ние аплодиравме годишни податоци претходно во Modlix, ќе го направиме планот врз основа на тие годишни податоци. Првиот чекор. Колку кав процент очекуваме да пораснат приходите во следните години? Да речеме 20%. Второ, ја дефинираме набавната вредност на продуктите или услугите кои што ги продаваме. Односно, колкав процент од вкупните приходи е набавната вредност на услугите и производите кои што ги продаваме, да речеме дека тоа е 50%. Колкав процент очекуваме да ни пораснат трошоците за вработени во наредните години, да речеме дека тоа е 6%, и колкав процент пораст очекуваме во останатите оперативни трошоци, да речеме дека и тоа ќе биде 5%. Останатите приходи и трошоци, да речеме дека не очекуваме никаква промена во споредба со претходни години, и последните 3 параметри што треба да ги дефинираме се поврзани со обртниот капитал, односно DSO или Days Sales Outstanding.
за колку денови во просек ги наплаќаме нашите побарувања од клиентите. Да речеме дека тоа е 60 дена. Days inventory outstanding, односно за колку денови правиме обрт на целата залиха во бизнисот, доколку имаме залиха, да речеме дека тоа 50 денови, и days purchases outstanding, односно за колку денови во просек ги плаќаме фактурите за кон нашите добавувачи. Да речеме дека тоа е исто така 60 дена. Со тие параметри кликаме на Calculate Selected, Save and Close и толку. Нашиот финансиски план за наредните 5 години е комплетно и детално веќе автоматски генериран. Биланс на успех, биланс на состојба, биланс на парични текови и индикатори за кредитоспособност на нашата компанија за следните 5 години автоматски генерирани. Толку беше едноставно. Потребно е само неколку минути. Чекор број 3 во користењето на Modelix е анализата на тековните резултати од работењето во споредба со план и во споредба со минати периоди. Консолидирано за цела компанија и подетално по организацијска единица, доколку вашиот бизнис има повеќе организацијски единици. Како тоа изгледа Modelix? Во делот на Dashboards во Modelix можеме да видиме комплетна variance анализа, односно споредба на резултатите од тековното работење во споредба со планот и во споредба со претходни периоди на ниво на биланс на успех, биланс на состојба и биланс на парични текови. Посебно односно за вкупно компанија или посебно по организацијска единица. И доколку сакаме малку различен репорт во кој што можеме да ги видиме сите организацијски единици и како каков бил нивниот перформанс во еден конкретен период, можеме да го видиме тоа во Organizational Views репортот, каде што ги имаме вкупна компанија и сите посебни организацијски единици една до друга за споредба. Тоа е накратко Modelix. Modelix има многу повеќе функционалности од ова што го видовме сега, но ова беше кратко демо за да видите колку едноставен е процесот на планирање и следење на резултатите од тековното работење во споредба со план и во споредба со резултати од минати периоди. За ова видео толку. Ова е Modelix, софтвер за финансиско планирање и репортинг, кој ви помага да планирате, да го менаџирате и да го растете вашиот бизнис.